Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте во Што мисли народот на телевизија Стар. Уште едно издание на оваа емисија кој што го посветуваме на состојбите во општините на Истокот и овој пат за општината која што досега кога сме говореле за неа официјално мислам дека е една од најмалите, можеби најмала општина во државата, која што пак после долги години на доминација на ВМРО-ДПМН на последните избори доби власт од сега опозиционата СДСМ. Ванчо Митев успеа да победи на изборите и да стане практично после подолго време прв градоначалник кој што не е од редовите на ВМРО-ДПМН. Своевиден бастион на ВМРО-ДПМН премина во раците на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. И можеби токму и така ќе започнеме со вечерашна емисија со добро вечер за градоначалникот Ванчо Митев. Градоначалниче, добро вечер, добре дојдовте. Во право ли сум кога велам практично на почетокот кога била создадена општината и сега има градоначалник од СДСМ? Најнапред, добро вечер, поздрав за гледачите на вашата емисија и благодарам за поканата и можноста преку вашиот медиум да поразговараме за состојбите во општина Зрновци. Точно е, Зрновци после подолго временски период успеавме да направиме промена, тоест досегашната власт да премине во раците на градоначалник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Сметате ли дека ќе има импулс сето тоа и како се гледа со оглед на тоа дека во поголем дел од општините владе ВМРО-ДПМН кој што е на власт и на државно ниво, сметате ли дека тоа може да биде плюс или минус? Па вака, не би сакал да помислам дека би можело да биде минус, бидејќи искуството покажува дека и во минатиот период, кога централна власт беше Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а нашата општина беше под раководство на власт од редовите на ВМРО-ДПМН, централната власт беше насочена и даваше дополнителен инпут на реализација на голем број проекти кои што беа предвидени, всушност и реализирани во самата општина. Впрочем, на сето тоа се должи самиот развој на општина Зрновци. Ви сте млад човек кој што на некој начин растел со општината на некој начин, можеби не сосем од најмали нозе, меѓутоа од младите години кога човек се формира, вие растете со општината. И бидејќи јас потекнав на таква општина, општина Карвинци, која што е од условно речено помалите во државата, како гледате, бидејќи сте го следеле сето тоа од аспект на млад човек, од аспект на човек кој што се вклучува во политиката и кој што живее таму, како гледате дали таа територијална поделба и можностите помали места да бидат општини дадоа резултати, добија ли тие места во својот развој, жителите добија ли нешто плюс? Конкретно за општина Зрновци можам да кажам да, бидејќи претходно ние бевме составен дел на општина Кочани и функциониравме како местна заедница во склоп на таа општина. Со самата територијална поделба, општина Зрновци стана посебна единица на локалната самоуправа и во годините наназад се гледа евидентен развој на самата општина во секој поглед од низиното делување. Значи, јас истото го мислам, меѓутоа обично ги прашувам сите кои што потекнуваат токму од тие општини дека често пати се заговара од време на време некоја идеја дека некои општини не се функционални, малите да се укинат и така натаму и така натаму. Претпоставам дека тоа би било негативно за ваквите средини. Во конкретен случај да. Пред да отидам на она со што сакам да започнам, бидејќи изборите беа многу интересни во Зрновци, само една работа се сетив на почеток, бидејќи последниот случај кога имавме поплави во регионот имаше со еден мост, ми се чини таму проблем од Зрновци кога се оди кон Кочани кај Градовци каде беше. Вчера имавме пак врнежи, дали сега ситуацијата е под контрола? Ситуацијата е под контрола. Значи немаме проблеми. Точно е. Имаше пат имаше, меѓутоа со помош преку UNDP, добивме средства и сите тие проблеми тогаш создадени беа надминати. Така, бидејќи актуелна е ситуацијата, затоа берем да искористиме приликата и за ве враќам на изборите. Таа вечер навистина се очекуваше каде ќе биде најнеизвестно, испадна дека најнеизвестно беше токму во Зрновци со 12 гласа разлика победивте. Што мислите на што се должи таа промена после години поддршка на ВМРО-ДПМН сепак да се промени власт и да победите? Па вака, најпрви мислам дека беше созревано време за конечно и во општина Зрновци да се направи промена на локалната власт. Конкретно, мислам дека ние со самиот пристап и подадената рака на нашите сограѓани конечно решавање на проблемите кои што со години се натолежуваат и искрениот пристап се еден од главните
главниот допринос за да се дојде до таа промена. Така што мислам дека начинот на кој што и пристапивме на граѓаните, јас заедно со мојот тим, проблемите кои што беа претходно нотирани и за кои беа понудени решенија, конкретни решенија, се епилог на резултатот кој што го постигнавме на самите локални избори. Во секој случај, ако правите анализа на тоа што се случува, зашто толку долги години успевало ВМРО ДПМН да биде непобедливо во една ваква мала општина, каде ги гледате причините? Која политичка анализа би била интересна за една ваква средина? Бидејќи вие сте и во раководството на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, таму претседател на општинската организација. Пак ќе кажам, со зреното време за конечно Зрновци да се приклучи кон таа промена, ако добро се сеќавате, 2017 година, кога на централно ниво цела изборна единица 3 имаше градоначалници од редовите на ВМРО, тогаш општина Зрновци остана единствена општина која што не успеа да направи таа промена, така да сега од денешна гледна дистанца, значи дојде времето за конечно после долги години и Зрновци да има градоначалник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз. Токму тоа и ако се гледа веројатно и овој резултат на последните избори добива повеќе на значење. Но нели е товар за вас, размислувајќи дека ви е дадена подршка после таква доминација на една одредена политичка партија, сега очекувањата се веројатно големи. И ќе бидете веројатно постојано под лупа на работењето. Така, јас и пред да се нафатам првенствено како кандидат за градоначалник, а сега веќе и градоначалник, значи имавме едно скенирање на самата ситуација за состојбите во општината преку нашата советничка група, така што отприлика знаевме со кои проблеми ќе се соочиме и на секој проблем јас го гледам како предизвик и шанса за да покажеме дека можеме и ние да работиме. Популарно е секогаш кога ќе се дојде до промена на власта, јас знам дека има ситуации кога ќе се промени власт, нема да се промени власт, само ќе се промени градоначалник од иста политичка партија, па и тогаш има ситуации кога новите градоначалници велат дека не се работело добро и слично. Што затекнавте вие како состојба во самата општина со оглед на тоа дека тоа беа 2 мандата, ми се чини, на Борчо Коцев Ерноподрил или еден, така? Да. Но во секој случај 2 или 3 мандата на ВМРО ДПМН. Ситуацијата во општина Зрновци, затекнатата, не беше ни од близко сјајна. Затоа имам земано и податоци, кои што сакам да ги презентирам. Значи, со самото преземање на локалната власт, откако се направи скенирање на целата ситуација, општината имаше долг од 12.513.514 денари по основа на доспеани и неплатени обврски. 12 милиони? Да. Ако имаме предвид дека основниот буџет на општина Зрновци е 18 милиона денари. Тоа е ситуацијата која што ја затекнавме. Откако ја увидовме оваа ситуација, во разговор со службите, првенствено нешто што го поставив, дали имаме излезни од оваа ситуација. Да, ако работиме честно и поштено. И уште од првиот момент се нафативме кон реализирање на, тоест плаќање на дел од обврските кои што се доспеани. Да се намалуваат долговите. Да. Така што заклучно со 26.1, значи ние имаме подмирено обврски во износ од 3.350.000 денари и 913. Значи, отприлика една четвртина се извинувам, имате изчистено. Така би многу нешто што сакам да напоменам е дека во изминатиот период имавме големи плаќања по основ на пресметана камата за додатното плаќање. Тоа е негде во висина од 1.144.597 денари. Така да ние и во наредниот период ќе продолжиме во континуитет. Секако заборавив да напоменам дека сметката на општината беше блокирана. Вие затекнавте општина со блокирана сметка така? И долг од 12.513.000 денари. За да сето тоа пред Нова година, како новогодишна честитка, успеавме да ја деблокираме општината и сите тие наталожени судски решенија кои што беа како предмет на извршување, да успееме да ги сервисираме и веќе во новата година влеговме со деблокирана сметка. Што значи деблокираната сметка? Нема да работите во рамка? Да, нема да работиме во рамка и тековно ќе можеме да ги сервисираме сите оние наталожени обврски према нашите добавувачи. Забележав на социјалните мрежи во објавите
поврзани со општината, граѓаните некои прашуваат ќе има ли ревизија на работењето на претходниот градоначалник, на претходната локална самоуправа, со оглед на тоа, нели дека, еве сега јас би ве прашал, дали имате увид како се настанати тие долгови? Што најмногу се настанати долгови? Верувам дека не се веројатно само од 1 или 2 години, претпоставувам. Тие се долгови наталожени поголемиот дел во периодот од 21 па наваму. Така да, конкретно на прашањето во делот на ревизијата, точно јас како нов градоначалник побарав увид во делот на самите ревизии. Од стручните служби ми беше пренесено дека општина Зрновци е влезена во годишната програма на Државниот завод за ревизија и подрачјата за кои што е предмет на ревизија. Значи, тоа е предмет на ревизија во периодот од 2020 до 2024 година. Успеав да се слушнам со државниот ревизор за да видиме дали може дополнително тие сегменти кои што мене ме тагираат, дали може да бидат предмет на ревизија. Од нивна страна беше укажано дека целиот тој процес е завршен и е предмет на изработка извештајот кој го очекуваме во секој момент и врз основа на тој извештај ќе знаеме како да постапиме во делот на тоа што е било предмет на ревизија. Дополнително побарав во програмата за 2026 година исто така да биде ставен општина Зрновци со делот сегментите кои што сакам да бидат предмет на ревизија. Исто ми беше укажано дека веќе годишната програма за 2026 година е завршена, така што во наредниот период останува единствено во консултација со ангажирање на приватен ревизор да направиме ревизија на работењето како на локалната самоуправа, така и на комуналното јавно предпријатие, детската градинка и на училиштето Синиша Стоилов, за да имаме една комплетна слика и представа за тоа како се работело во изминатиот период, а сето тоа да биде потврдено од релевантни извори. И јавното предпријатие се говори дека не е впрочем, како тука да бидеме реални, поголем дел од јавните предпријатија во државата. Значи, нашето комунално предпријатие не се издвои од поголемиот дел на комунални предпријатија кои што гравитираат не само во нашето обкружување на територија на цела држава. Точно е дека и тоа работи со блокирана сметка. Исто така ненавремено сервисирање на врските. Неколку пати веќе разговарано со директорот на комуналното предпријатие во начинот на кој што ќе мора да ги сервисира тие обврски. Така да во наредниот период ќе се потрудиме и комуналното предпријатие да го ставиме на здрави основи. Имате ли од прилика некое сознание дали станува збор за долгови кои што се врз основа на изработени проекти неплатени на време или пак едноставно обврски редовни кои што ги има некој од институциите, а да не се плаќаат на време? Или има ли нешто што би било на штета да е направена штета, да има простори за нешто друго да се размислува? Сите обврски се настанени по основ на навремено сервисирање на побарувањата. Тоест фактурите кои што биле доспејани. Во делот на проектите, тие се сервисираат, дел се реализирани преку општинскиот буџет, од сопствени средства, а дел се преку повиците кои што беа преку владата. И таму има контрола, веројатно, и ќе престане да работи тој што изведува, ако не му се плати, претпоставам. Но добро, што значи за ваквата состојба и плаќањето? Значи, морате наместо за некои други работи да издвојувате да чистите долгови. Што значи тоа за работењето на општината? Како ќе функционира општината во вакви услови? Уште еден предизвик плюс за мене како градоначалник и самата локална самоуправа и со тие средства кои што ќе ги имаме на располагање, ние не се откажуваме од проектите кои што се предвидени. Секако на денешната седница беше донесен и планот за јавни набавки кој го имаме како законска обврска до 31 јануари и во него имаше предвидено средства за проектни документации на дел од проектите кои што планираме во наредниот период да бидат предмет на реализација со кои што и настапивме пред граѓаните на општина Зрновци. Добро што го споменавте, советот имавте седница денес, како функционира советот, како беше составот во моментот? Каков е однос? Со односот во советот е ВМРО ДПМН има 4 советника, СДСМ има 3 советници и МААК има 2 советници. Меѓутоа, тоа не представува... Како ќе функционира тоа, бидејќи можни се обструкции, како што јас гледам? За изненадување на сите, значи ние функционираме како една целина, се во интерес на граѓаните на општина Зрновци. Одлуките се донасаат едногласно, сега за сега функционираме на тој начин, се надам дека и во иднина ќе продолжиме да функционираме
на истиот начин, бидејќи пак ќе повторам, целта не ни е таму да бистриме политика, туку целта ни се интересите на граѓаните на општина Зрновци. Политика во место во кое што секој ден може да се сретнете речиси со сите жители е непродуктивна работа, треба да се решаваат проблемите. Но затекнавте веројатно и состојба со започнати проекти. Каква е таму ситуацијата, што се работи во моментот? Вака. На самиот почеток затекнавме проекти кои што беа во фаза на земјени изведувања. Се работи за неколку локални улици во Мородвис. Тие се веќе завршени. Тоа се 2 улици во Мородвис, 2 локални патишта во Видовиште и тие се веќе завршени. Дополнително реализација на локална улица во село Зрновци, Гоце Делчев. Во фаза на потпишување е договор за изградба на локален пат во село Видовиште, место викано Друмот до Ризни Гумна, едно од барањата кои што беше постојано потенцирано од страна на жителите на општина на село Видовиште, така да во континуитет проектите кои што беа започнати се завршени. Последниот за кој напоменав на повторна јавна набавка беше спроведена во целост и во секој момент текот на оваа недела треба да биде потпишан договор, со самото тоа и економскиот оператор да биде ставен во фаза на реализација на самиот проект. Тоа се затекнатите. Да. Во програмата пред граѓаните излеговте со некои идеи да потсетиме што е она што ќе го работите и на што имате приоритет во работењето. Рековме пак во такви услови какви што е општината. Главен фокус и она што ни беше како приоритет број 1 во самата програма и во она со кое што настапивме пред граѓаните е решавањето на деценискиот проблем со водоснабдувањето и квалитетната вода за пиење. Значи, во изминатиот период имаше обиди да се реши тој проблем, меѓутоа се уште е нерешен. Така да, еден од главните приоритети, на кои што веќе во периодот кога ја презедов функцијата, сме во постојани контакти со стручни лица за тоа на кој начин можеме да го решиме самиот проблем. Значи, потребно е време за да се направат дополнителни испитувања за тоа со кои капацитети на вода се располага, за да можеме и да преземеме конкретни решенија. Најголем проблем се ни селата Видовиште и Мородвис, кај кои во летниот период, поради сушите, има недостаток, недоволно количини на вода за водоснабдување, така да ќе мораме да направиме на поопсежна анализа и испитување на самиот терен, дали самиот терен ќе дозволи дополнителни преземање на дополнителни мерки со цел да се стави нормално функционирање на и снабдување со вода. Може би лаички ќе звучи и за човек кој што доаѓал во овој регион, на прв печаток се добива дека има вода, дека е богато со вода подрачјето, веднаш под Плачковица. Каде може да биде проблемот? Во недоволно бунари ископани, и рекоте и за квалитетна вода за пиење на крајот на криштата, и тоа е битно. Значи, едниот проблем го посочив, тоа е во летниот период, се поголемите суши, а другиот проблем, кој што е веќе нотиран, е нерационалното користење на водата од самите сограѓани. Така да во наредниот период ќе мора да се посветиме и на тој дел, преку едукација, преку укажување дека водата мора да биде рационално користена. Во секој случај, не знам, имаше своевремено во Зрновци како е ситуацијата, бидејќи знам дека и таму дека има доволно вода, меѓутоа има ли проблеми одредени? Во Зрновци има, меѓутоа квалитетот на водата не е на задоволително ниво, така да тука фокусот ќе биде насочен кон подобрување на самиот квалитет на водата. Реков, бидејќи станува збор за мала општина, речи си практично може да се среќавате секојдневно со жителите и да ви кажуваат се што е тоа што го барат, што очекуваат. Овде може би интересно бидејќи станува збор за земјоделско население кој што работи многу во земјоделие, може би таму ќе биде поврзано. Што барат, што очекуваат? Бидејќи знам дека во Зрновци имате среден центар, интересно е, убаво место. Што барат во другите населени места? Вака. Значи ние како теми на фокус на кои што ќе се насочиме во наредниот период, еден ќе биде туризмот и угостителството како интересна гранка за која што во последните неколку години самата општина е препознатлена по туристичките објекти, тоест угостителските објекти кои што ги имаме во самото село и во самата општина, така да соработката со нив ќе биде дигната на едно повисоко ниво.
Имаме проблем во делот на сместувачките капацитети, се повеќе луѓе сакаат да посетат, меѓутоа за жал во моментов не располагаме со доволен број на сместувачки капацитети од одредени приватни собственици. Има најава за реализација на еден таков проект. Земјоделството точно главна гранка во општина Зрновци. Ќе мораме да попосветено да работиме. Најголем проблем во земјоделието е самото наводнување на земјоделските површини. Веќе во неколку наврати се остварени средби со директорот на водостопанство Кочани во изнаоѓање решение на самиот тој проблем, така да останува во наредниот период да се остварат уште неколку средби, се со цел навремено да бидат исчистени каналите за наводнување и со тоа да можеме барем да решиме дел од проблемите на граѓаните. Ако размислувате за можностите и капацитетите, на некој начин насочивте туризмот може да биде навистина интересна, може бидејќи ако земе предвид дека Зрновска река, знам дека има и некои водопади во местно и интересни места кон Плачковица, ако земе предвид во Струмица што се случува и што направија од одредени водопади, а ние уште ништо не можеме на тој план. Што се можностите, што се капацитетите, туризмот, Кањонот на река Зрновка нуди многу можности, за жал и тој во изминатиот период е неискористен, така што првенствено нешто што планираме е самата улица што води покрај кањонот да биде реконструирана, со самото тоа да биде направена една пешачка патека. И малку повеќе промоција веројатно луѓето да знаат. Имаме во село Мородвис имаме археолошки локалитет кој што е културно наследство, за жал и тој во изминатиот период е недоволно искористен, се со цел привлекување на туристи, големиот број на манастири кои што ги има во самата општина, така да ќе изработиме една стратегија со која што ќе биде понудена на туристичките оператори, за да не стават на мапата на туристичко место кое што ќе биде посетено од туристите не само од нашата држава, него и од поблиските. Веројатно пример се она што ги спомена струмичките водопади на неколку места, веројатно тоа треба да се земе како пример. Споменавте во еден момент дека ќе се види што се работело и во основното училиште. Кои други институции се во рамките и под локалната самоуправа и какви се таму состојбите? И од аспект на тоа што се нуди на младите, од аспект на тоа што се нуди на младите брачни двојки, од аспект каде да ги носат децата, да се чуваат, каква е таму состојбата и што е потребно? Во локалната самоуправа, значи како што напоменав, е комуналното јавно предпријатие, основното училиште Синиша Стоилов и детската градинка Бисерчиња. Така. Тие се Има ли доволно капацитет детската градинка за да Детската градинка во моментов капацитетот е 60 дечиња, во неја во моментов последното мислам дека е 58, така што имаме и од околните села кои што доаѓаат, тоест ги донасаат дечињата во нашата градинка. Во наредниот период веќе дали наредната недела треба да се донесе одлука за проширување на капацитетите на самата градинка. Со самото тоа ќе биде зголемен и опфатот и бројот на дечињата. Колку сте задоволни од во сите овие и во самата локална самоуправа и во институциите кои што ги споменавте, од стручниот кадар кој што го имате таму, бидејќи има една друга работа кога настануваат промени, па оди се некако промени на надолу, се менуваат раководители, се менуваат дел од вработените во нив. Дали имавте такви чекори и вие или Вака, јас сум во принцип човек кој што не донесува избрзани одлуки. Значи на секој му е дадено шанса да покаже колку знае и колку умее во неговиот делокруг на работење. Сите тие кои што се вработени си остана на своите работни места кои што има регулиран работен однос, они кои што беа под договор за вработување, договорите и завршија заклучно со 31.12. На нив и се заблагодаривме за соработката и сега продолжуваме понатаму. Има ли доволно кадар откако завршувате или треба нови договори на дел? Дополнително во рамките на потребите на самата општина и во рамките на потребите на самите оделенија кои што се во делот на општината ќе дадеме шанса на нови лица.
почеток е на годината. Рековте дека започнавте во својот мандат започнавте со чистење на долгови од 3,5 милиони некаде денари, најмалку како што споменавте. Како е со буџетот за оваа година? Имате ли проекција дека во 2026 ќе стасаат тие пари, ќе стигнат за да се заврши се што треба, со оглед на тоа дека морате и да се раздолжуваат и да функционираат? Имајќи во предвид дека, како што напоменав и на самиот почеток, деблокадата настана пред самото носење на буџетот, така да едно беше планирано пред самиот буџет, сега состојбите се менуваат, дел од работите кои што и проектите кои што беа планирани, секако тие проекти беа во соработка со нашите сограѓани, бидејќи самите проекти беа на предлог на граѓаните на форумските заедници кои што беа организирани. Сите се офатани во програмите за 2026 година. Март-април мислам дека е првиот момент кога ќе се прави и првиот ребаланс на буџетот, така да сето она што мислиме дека нема да или не сме го предвиделе во самиот буџет, ќе биде предвидено со ребалансот на буџетот. Очекувате дека нема да дојде во ситуација некои позначајни проекти да не се реализираат? Па, мислам дека не би требало. Рековте дека започнувате со подготвување на проекти, бидејќи и да аплицирате некаде, ако немате готов проект, залудно е, треба да се подготвува. Во која насока ќе оди се ово? Како одлучувате за кои работи ќе правите проекти и какви проекти во? Одлуките ќе ги донесуваме врз основа на приоритет. Значи не врз основа на тоа што сега градоначалникот или дел од советниците сакат, меѓутоа мислам дека најдобро би било и за граѓаните она што е приоритет, како што и на самите форумски заедници беше истакнувано. Тука сакаме да дадеме и поголем акцент на самите местни заедници. Сите оние проекти кои што се приоритет на местната заедница да произлезат од нив, а ние како локална самоуправа да излеземе во сусрет на тоа и да ги реализираме проектите. Некако градоначалник ќе отидам јас сега во Видовиште, ќе планирам да се асфалтира улица, тие немаат потреба, имаат генерално најголем проблем е водоснабдувањето. Така да целосно ќе бидеме насочени кон реализација на проектите кои што ќе произлезат од самите граѓани и оние кои што се битни за самото тоа место. Бидејќи реколте дека тоа е приоритет, имате ли веќе идеја како би можело да дојде до решение на тој проблем со водоснабдувањето? Како што напоменав, веќе се ангажирани стручни лица кои што во наредниот период ќе прават анализа на самото место, на самото подрачје, дали и во дадените временски услови со колкав капацитет се располага и врз основа на сето тоа кога ќе имаме сите показатели, ќе ги преземеме наредните мерки во делот дали ќе треба да се прави нов резервар или дополнително некои активности, се со цел да обезбедиме доволни количини за почеток на вода, а дополнително со тоа и квалитетот на водата да биде подобар. Со оглед на тоа дека станува збор за и географски на некој начин сите тие општини кои што произлегува од некогашната општина Кочани се поврзани, не може да избегнете, никој не може да избегне дека има поврзаност и во комуникацијата и во животот. Колку има и колку е можна соработка и колку може да биде корисна на ниво на тие општини кои што гравитираат таму, вие Кочани, Чешиново, Блешево и Виница. Еден пример, еве денеска на седница на Совет беше донесена одлука за меѓуопштинска соработка со Чешиново Блешево. За тоа изразвам благодарност и до градоначалникот на општина Чешиново Блешево кој во разговорот прифати да се оствари на таква соработка. Соработката ќе биде во делот на комисија која што ќе го спроведе отуѓувањето на градежно земјиште, бидејќи ние во моментот во општина Зрновци не располагаме со лица кои имаат лиценци кои што може да спроведат таа постапка. Во разговор со градоначалникот денеска на Совет на општина Зрновци беше донесена одлука, истата во наредниот период ќе биде прифатена и од Советот на општина Чешиново Блешево и следствено на тоа ќе предстои склучување на договор во кој ќе бидат прецизирани обврските на луѓето кои што ќе бидат активирани во спроведувањето на самата постапка. Дали може да продолжи такво нешто и од друг аспект, бидејќи на некој начин најголема е Кочани општината, колку Кочани предвидува соработка, еве, со Зрновци, со Чешиново Блешево, со другите? Бидејќи ние располагаме моментално со ограничен број на ресурси, зборам од човечки потенцијал, така да секој недостаток кој што ќе го имаме ние во општина Зрновци, ќе побараме помош
од околните општини кои што претпоставувам дека располагаат со таков кадар, тоа не исклучува можноста да во наредниот период и ние како општина, кога ќе има повик за одредени дејности, кога ќе има повик за лиценцирање, да се пријават и наши луѓе, се со цел да се стекнат со тие лиценци, за да во иднина и ние, како локална самоуправа, во тие меѓуопштински соработки понудиме и наша помош во делот во кој што ќе има потреба. Реално очекувате ли, бидејќи кога споменавме за туризмот и она што го споменувам јас со можности да се искористат, факт е дека во поголеми дел од годината зрнот се многу посетено од поради тие туристички, односно угостителски капацитети, популарни се и има многу доаѓаат луѓе. Има ли простор сето тоа на вистина да се искористи, од кој ќе зависи? Дали очекувате можеби имаме министерство кое што е поврзано со туризмот, дали очекувате и од самите угостители да учествуваат во реализација на некои проекти, бидејќи тоа е на вистина една можност кога доаѓаат многу луѓе. Да, во еден период има луѓе кои што се иселени и не се овде, меѓутоа доаѓаат и преку летото најмногу. Интересот е заеднички, како на општината, така и на самите угостители. Тоа е можноста кога се гледа некаде дека има, може треба да се искористи. Од наша страна не само на угостителите, што може да понуди општината, и на сите стопанственици, пак ќе напоменам во делот на креирањето на буџетот беа повикани сите чинители во општина Зрновци, беше отворена опширна дебата во повеќе сегменти и од наша страна беше подадена рака за соработка во секој сегмент. Сето она кој што ќе го имаат како потреба од општина Зрновци, на најбрз можен начин ќе биде излезено во пресред. Следствено на тоа очекуваме и од нивна страна, кога би дошло до реализација на нешто кое ќе биде, пак ќе кажам, заеднички интерес, не би помислил дека ќе има двумење, него и тие ќе ја прифатат таа понуда. Така. Би сметали тоа, кога некој и во минатото ви пречело или кога ќе рече нека тоа не е малата општина? Не. Некоја карактеристика за препознавање ќе му дојде. После победата често знаевме да се нашалиме најмала општина на картата на Република Македонија, меѓутоа со големо срце, така да и тоа не ми представува ников проблем. Да преминам на она што е политика. При крајот на емисијата имавте конгрес сега во недела, мислам дека беше, или сабота. Како гледаат таму на најмалата општина и на градоначалникот на најмалата општина? Позитивно оценети за резултатите кои што се постигнати. Тоа беше еден отчетен конгрес после локалните избори на кои што беа сумирани резултатите од самите локални избори. Очекувањата во голем дел од општините беа поголеми, меѓутоа тоа што се случи. Пораката, како што милуваат сите да кажете, примена. Увидени се грешките кои што се направени. Во наредниот период предстои период на реформирање на партијата, за земање став и политики со кои што ќе пристапиме кон граѓаните, се со цел да ја вратиме до вербата која што за жал во овој изминат период е на едно ниско ниво. Ситуацијата политичка е таква, значи во МРДП има комплетно власта, иако еве денеска чудно има реакции зошто Мариќич бил требало да биде прв човек на Државната изборна комисија, од друга страна донесено со 83 гласа, ако не се лажам, така беше поддршката имало практично од сите. Во таква ситуација колку ќе биде лесно, бидејќи СДСМ преживеа многу премрежија, СДСМ 2016 пропушти огромна шанса, мислам дека тука беше клучот на тоа што се случуваше и што сега дојде дури пониско, па треба пак да се креа. Какви се шанси да се излечени на вистина поуките? Јас не велам дека поуките треба да се извлечат од овие последни избори, туку од 2016 нааму, според мене, може би и малку понас. Значи тоа треба да се направи една поопсежна анализа. Самиот напоменавме, не последните избори, тие не се показатели. Ја мислам дека многу порано требаше да се направи увид на целата ситуација. По мене уште 2020 после драстичниот пад на гласовите после тие парламентарни избори, меѓутоа тогаш не се направи таа анализа, пропуштена шанса, потоа следуваа локалните избори, се случи тоа што се случи и сега 25-та не може да биде репер за тоа дека СДСМ после локалните избори 25-та го достигнало ова најниско ниво. Така да пак ќе повторам. Веќе ги имаме научено грешките, довербата кај граѓаните ќе мора постепено да ја добиваме. Ќе биде макотрпно,
меѓутоа останува на нас самите да покажеме дека можеме и кога е најтешко да го постигнеме најдоброто. Годините поминати во оваа политичка битка, вашите години поминати во политичката битка ми даваат за право да ја прашам. Јас забележувам во начинот на функционирањето, во начинот на делувањето, СДСМ како 15 години да оди од насока да промовира едно поинакво политичко делување, а потоа пак да упадне во филмот или кругот кој што го диктира ВМРО ДПМН со начинот. И сега понекош ја има на шега вела таа СДСМ сака да биде ВМРО. Како да се постави една партија во вакви политички услови, бидејќи секојдневно е во денешно време напади колку сакате, ќе ви изнеда тоа, ќе ви изнеда тоа, дали ќе биде Филипче, и во Зрновци ќе ви изборуваат за Филипче, сваќате. Како СДСМ да најде начин да не упадне во една таква ситуација, бидејќи нели одиме во некои други време, кога на друг начин треба да се стекне довербата на граѓаните. Верувам дека и таму ќе ви кажат вашиот Филипче или ќе се вратат заедно го продаде името. Како таму да се борите еве? Па јас на сето тоа би одговорил, ако после веќе 5-6 години откако Заев не е во политиката, тие уште се занимаваат со Заев, тогаш... Да, ама ако прифати СДСМ таа риторика, готово. Самиот показател, мислам дека пред ден-два имаше измени на законот за казнена политика, таму имаат двотретинско мнозинство. Таму може да се собери. Така. Кампањата која што ја водеа за парламентарните избори ги бараа сите 61 пратеник да не зависат двотретинско мнозинство. Сега моментално централната власт го има потребното двотретинско мнозинство, на нив е да ги испорачаат резултатите кои што ги ветеа пред граѓаните. Сето она што доведе СДСМ да биде во оваа ситуација е на местото на кое што е, тоест во опозиција. Така да ќе видиме, времето ќе покаже дали ВМРО искрено настапил на тие парламентарни избори 2024 година или и сето тоа е само било една епизода од начинот на кој што тие делуваат. И на планот на политиката, како последно прашање, да ја вратам пак на ваше ниво како градоначалник на Зрновци. Мислите ли дека нема да дозволите политиката да влие на одлуките, партиската припадност и слично? Мислам, политиката ќе се води, меѓутоа во Зрновци, во Мородвис, во Видовиште, веројатно ги интересира да добијат нешто, не ги интересира дали Филипче продаде или Груевски ќе се врати или не знам што. Јас на овие локални избори во самата кампања гледав колку што е можно помалку да биде вклучена политиката. Ке повторам, беше искрениот пристап и начинот на кој што во изминатиот период и како претседател на локалниот клуб на СДСМ и како поранешен директор на Пошта Кочани, луѓето во мене препознаа искрен човек, затоа и ја добив довербата. Така да, што помалку мешање на политиката во малите средини е само можност за постигнување на поголеми резултати. Да, за политика ќе се говори, ама локалната самоуправа треба да работи на локално ниво, кај што политиката не може да ги реши сите проблеми, треба многу работа. Ви благодарам, градоначалниче, за гостувањето и се надам дека она мала општина ќе остане само од аспект на тоа дека е мала географски, ама дека ќе биде успешна и дека ќе биде место кај што сите ќе сакаат да отидат, а оние кои што живеат таму ќе речат дека имаат добри услови за живот, а вие ќе можете со задоволство да кажете дека сте придонеле за тоа. Тоа е веројатно и мотивот да се влезе на едно такво место. Ви благодарам за гостувањето. Уште еднаш голема благодарност за поканата и да се гледаме и во наредни прилики. Следна прилика се разбира ќе имаме повторно да видиме до каде сме со активностите и што се случува во општината Зрновци. Ви благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше градоначалникот на општината Зрновци, господин Ванчо Митев. Слушнавте, пак и јас можеби претерувам, но нели мала општина, но сите општини заслужуваат свој простор, сите жители заслужуваат подобри услови за живот. Тука политиката може само да направи проблеми ако се гледа само на неа. Треба работа. Веројатно тоа е на градоначалниците и оние кои што работат во јавните претпријатија, во локалните самоуправи, да работат во интерес на граѓаните, каде и да се. Благодарам на вниманието, останете со ТВ Стар, ново издание на Што мисли народот во понеделник.